Користење на сончевата енергија за создавање на благопријатни услови за живот на животните на фармите и зголемување на нивниот принос е иновацијата на Средното училиште Орде Чопела од Прилеп, кое што е едно од петте училишта во Македонија, чиј што проект е поддржан од Фондот за иновации и Апшифт. Сончевата енергија преку колектори се складира во посебни батерии, а потоа со микроконтролери се добива саканата температура во просторијата со помош на вентилатори. Идејата била на ученикот Димитар Тасевски, кој што сега го завршил училиштето. Климатските услови и тоа како влијаат не само на нас луѓето и промените кои ни се случуваат воопшто, туку и на животните. Во поглед на нивниот принос, во поглед на нивното здравје. Со цел да се зачува здравјето, го осмисливме и за добра желба и за среќа го добивме овој проект. Дел од проектот биле седум ученици, ветеринарни техничари и од хемиската струка. На натпреварот учествувале 40 училишта од цела држава. 10 биле одбрани да ги презентираат проектите онлайн, а само пет биле финансиски поддржани. Ова е единствено училиште во државава каде се има инсталирано ваков систем. Од сонцето добиваме енергија, како на пример да работат светилките или вентилаторите кои се внатре. Исто така сакаме да поставиме и водена завеса со кој кога на пример на животните им е жешко, да имаме можност да ја контролираат температурата, да се намали воздухот. Инаку обновливите извори на енергија полека започнуваат да се користат на оние фарми каде што нема пристап на електрична енергија. И затоа планирано ни беше и да биде како едукативен показен центар за земјоделците, односно фармерите, да може да го аплицира во своите фарми и да ги користа овие обновливи извори на енергија. Веќе се користат на овчарски фарми слични вакви системи за користење сончевата енергија за производство на енергија на фармите, а се надевам дека во иднина ќе се повеќе ќе се зачести, бидејќи сѐ уште има и фондови што можат да се искористат за да може да ги направиме овие технологии достапни за земјоделските стопанства. Од училиштето се надеваат дека и во иднина ќе имаат можност да аплицираат до вакви слични фондови кои што ќе ги поддржат нивните идеи и иновации.